Универзитетот Мајка Тереза се подготвува за новата студентска година. Планирано е проширување на студиските програми, иако се уште нема собствени простори. Министерот за образование и наука Пиштар Лјутфију вели дека не знае кога точно ќе почне изградбата на објектот. Зградата на Универзитетот Мајка Тереза треба да се изгради во кругот на касарната Илинден, а министерот вели дека тоа е 10-годишен проект кој ќе биде реализиран во неколку фази. Не можам да ви дадам конкретен одговор, бидејќи во моментов во процес е верификација на идејниот проект. Изградбата треба да се одвива фаза по фаза и мислиме дека во најскоро можно време ќе се заврши изградбата на овој кампус. Како што знаете, градежните работи траат подолго време поради процедурите со тендерот, а има и други процедури за изградба, но првата фаза мислам дека ќе се одвива од 2 до 4 години. Ректорот Азис Положани вели дека е во потрака за подобри услови за студентите поради проширувањето на новите студиски програми. Вложивме дополнителни напори за да најдеме дополнителни простори, бидејќи се знае дека секоја програма и секоја аплицирање подразбира и одредени простори за реализирање на наставата, имаме доволно разбирање за тоа. Имаме неколку програми од обштествените науки за кои ќе се потрудиме да бидат иновативни, да не се повторуваат со она што универзитетите, односно албанците, веќе го имаат. Според него, меѓу новите програми ќе бидат интеркултурна комуникација, менеджмент на човечки ресурси и балкански студии. Академската година на универзитетот започна со доцнење. Студентите ги користат просториите на Универзитетот на Југоисточна Европа, на Сојузот на синдикатите на Македонија, а во последно време и просториите на Основното училиште во Чари Битолски конгрес, во чии простори наставата ја следат и студентите од Тетовскиот универзитет.